Министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски, во придружба со градоначалникот на општина Велес Славчо Чадиев, го посети локалниот пат Јазла во село Иванковци, кој се реконструира во моментов. Локалниот пат Јазла, кој ги поврзува селата Иванковци и Мамутчево, беше во многу лоша состојба, вели министерот Јанакиевски. Тој истакна дека во периодот од 2010 до 2013 година се реконструирале вкупно 288 локални патишта. Очекуваме, согласно потпишаниот договор и динамиката на градежните работи, овој пат да биде завршен некаде во текот на месец мај. Со тоа ќе добиеме еден модерен, реконструиран пат во должина од скоро 10 километри. Вкупната инвестиција е околу 750.000 евра. Вакви локални патишта во моментов се градат на повеќе локации на територија на Република Македонија. Градоначалникот Чадиев е задоволен од текот на реконструкцијата на локалниот пат. Жителите на двете села, Иванковци и Мамутчево, ќе добијат нов асфалтиран пат, вели тој. Градоначалникот воедно најави и реконструкција на патот до селото Сливник. Следниот проект, уште сега ние разговаравме на претходната средба дека ќе го подготвуваме проектот за патот со Сливник и тогаш завршуваме со сите патишта во Велес, комплетно ќе биде завршена инфраструктурата во нашиот град. Министерот за транспорт и врски Миле Јанакиевски најави дека до крајот на оваа година и наредната се предвидени да се реконструираат или целосно да се изградат повеќе од 100 патишта или нешто повеќе од 200 километри.